Како заврши случајот со неговиот советник Драган Симоновски, кој беше фатен како рекетира преку оддавање на службена тајна, односно класифицирани информации добиени со пимерки? Дали истиот е ослободен и откуќен притвор и е вратен на работа? Ќе важи ли ветингот за сите соработници на Оливер Спасовски? А политички режиран фейк ветинг ќе изгледа како ветингот воден од Дујовски, чија единствена грижа е неговата сопруга да напредува во кариерата во МВР.